Почитувани гледачи, добро вечер во емисијата Слободно на Слободна ТВ. Македонската приказна за добивање датум за преговори продолжува и добива нови улоги. После ветото од Франција, прво јавноста неформално се појави предлог од Европската иницијатива за стабилност, а сега неодамна деновиве добивме и нон-пейпер од Франција упатен до останатите земји членки. Како понатаму ќе се развива ова приказна, ќе разговараме вечерва со господинот Мухамед Халили, добро вечер, и со господинот Тимчо Моцунски. Господине Халили, предпоставувам дека вие под дипломатски канали го имате добиено нон-пейперот. Како го читате и што тоа значи за понатамошниото доближување на Македонија кон Европската Унија, пред се мислам за добивање датум, бидејќи тоа ни е најприоритетно се. Јас го имам нон-пейперот добиено уште одамна и внимателно сум го прочитал. Сметам дека некои работи кои ги има нон-пейперот допрва ќе се разјаснуват, бидејќи самиот збор нон-пейпер, дека е тоа иницијален документ и земите членки на Унијата треба да се изјаснуват по содржината. И не значи дека на крај ќе остане таков, затоа што сигурно има земји кои ќе додават, кои ќе иземат, дополнат и така натаму. Меѓутоа, иницијалниот текст е тоа. Тоа е во суштина што председателот на Франција Макрон го изјавил неколку пати во јавноста, посебно кога беа во тек очекувањата дека Република Македонија ќе добие датум за преговори. И согласно на неговите идеи, неговите усилби, сигурно тие стручни екипи тоа го доставиле. И што е суштината во однос на сегашната практика и идното размислување на функционирање на Унијата, што Макрон ја нарече продлабочување на функционирањето, односно реформите на Европската Унија. Јас сметам дека потешки и подлабоки реформи на Европската Унија се невозможни, затоа што тоа бара време. И тоа бара усогласување меѓу сите земји членки. И според моје мислење, едно во што земјите членки на Унијата требаше да се фокусираат, односно и самиот Макрон да се фокусираше, тоа е системот на донесување на одлуки. Сегашниот систем на донесување на улоги со консензус ја прави Унијата неефикасна, парализирана. Тука е проблемот, не е во проблемот дали Македонија или Албанија треба сега да се примат или понатаму. Оти ако имаме 28 земји членки, голема работа за две земји членки, кои не членки кои аспирират да бидат членки, дали ќе бидат членки на големото семејство или не, затоа што географски припаѓаат на Европа и има еден пежоративен однос на Европа кон нас, уште не сметат и како земја која продуцира криминал, неред. И самиот фактор ти е веднаш секогаш се нас не наслова Западен Балкан, а зборот Балкан, балканизација е еден збор кој симболизира заостанатост, симболизира криминал, така не сваќат тие. И мислам дека дали со тоа Макрон ќе ги реши сите проблеми со кој се сочува Унијата или не, во тоа се сомнева. И второ, има една работа која не би требало и не требаше Макрон да ја афирмира, дека ете, тој дал вето за нашата земја, за тоа што
не смеел да прави поделба, оти земјите треба да одат групно, што е една логика не толку прифатлива со оглед на принципот на Европа, дека секој треба со своите придонеси собствен мерит систем. И според таа логика, ние треба да ги чекаме сите земји членки да ги исполнуваат, не членки, а кои аспирират, да ги исполнуваат условите, па и ние да добиеме зелено светло. И тоа е малку, мислам дека... Непринципијално. Непринципијално. Да. Господин Муцунски, се разбира вашиот став околу нон-пејперот, што значи, ако би го дополни со ова синтагма, овој термин на време, значи овој нон-пејперот, дали ќе убрза или ќе успори целата процедура или одлука на добивање датум за преговори? Благодарам уште еднаш за можноста да гостувам во вашата емисија. Во принцип, кога се земат во предвид вакви прашања, најдобро е да го погледаме прво општото, што е општиот феномен, па да дојдеме до посебното. Значи, јас кога го почнав мојот личен професионален развој пред околу 11 години, една од првите проблематики со кои што се занимавав во мојот научен развој е темата поврзана со Европската унија. Уште пред 11 години се зборуваше за реформи на Европската унија. Тогаш се користеа термини како демократски дефицит и некои други слични, што значи дека процесот на внатрешна реформа на Европската унија не е нешто ново. Тоа е еден постојан процес со кој што самата унија веројатно ќе се соочува и следните 10 години и 10-те години после тоа. Сега да отидеме кон посебното, тоа што нас не засега во оваа ситуација, фактот што тема на реформа станува процесот на проширување. А политиката за проширување на Европската унија е нешто што се нарекува композитна политика. Значи, таа не е единствена политика како што е земјоделската политика, туку, како што е заедничката надворешна и безбедносна политика, туку таа опфаќа политики од повеќе области и ги спојува сите во една за да создаде нешто што е кохерентно и насочено кон поддржување на земјите кои што целат да станат членки на Европската унија. Во една таква ситуација, што е релевантно за нас? Методологијата може да се смени. Веројатно после овој нон-пејпер и се тоа што следува внатре во унијата, ќе се смени. Но за нас на крајот на денот условите остануваат исти. Аки комунитерот е променлив, но ние тоа го следиме и тоа е постојано променлив. Тоа е внатрешно законодавство. Копенхагишките, мадридските критериуми остануваат исти. Што значи дека очекувањата кои што се има од нас остануваат тие како што тие што и биле и предходно и тие што ќе бидат во еднината. Ние ќе мораме да се адаптираме кон една нова методологија која што веројатно по тоа што го гледаме бидејќи таа се подпира тоа го нотирав уште на почетокот на 4 принципи. И веројатно тој крајниот резултат ќе биде нешто на тоа што го има, велат постепен прием, строги услови, опипливи придобивки и реверзибилност. Веројатно ќе биде поспоро. Но исто така, можеме со една сигурност да кажеме дека доколку таа биде концептуално изградена на добри фундаменти, моментот кога ќе влеземе внатре во Европската унија, ќе бидеме многу поподготвени и ќе бидеме многу помалку подложни на некои негативни последици кои што ги има одредени земји кои што веројатно и пребрзо влегоа во Европската унија. Ќе се создавам со согласам со амбасадорот Халили дека еден континуитет кој што ние го имаме, кој што е наш системски недостаток, е дека за нашиот регион, но и за нас како земја, постојано има негативна перцепција. Значи, ние не сме земја која што успеа во последните 28 години да се справи со процесот на корупција во правосудни институции, во администрација. За жал, немаме цврста и силна економија. Значи, не сме подложни сме на силни надворешни шокови и фактот дека ние не се справивме со овие проблеми е едно од причините зашто не сме понапред во европската приказна од што можевме, веројатно, да бидеме. Така да ние треба да ги следиме тие процеси, но примарниот фокус мораме да си го ставиме внатре. Создавање на опипливи реформи, кои што
примерно ако тие станат видливи за нашата јавност, за луѓето во бизнис сектора, за тие во јавната администрација, за вас во медиумите, доколку тие промени станат опипливи, верувате Европа тоа ќе го види. Ние нема да треба да трошиме многу енергија да ги убедуваме да гледаат нешто што го нема. Така да тука треба да биде нашиот фокус и има по мене многу работи што можат подобро да се прават. Има по мене некои недостатоци кои што ги имаме целиот овој период во континуитет и по мене треба во овој момент ние помалку да се занимаваме со тоа што се случува во Брисел, бидејќи нашата можност за влијание врз тоа е минимално, скоро и непостоечка и фокусот да го ставиме внатре. Господине Халил, несомнено дека бенефитот, дури од заострени услови кои што би ги наметнале од страна на Европската Унија и Комисија, за нас како граѓани се прифатливи. Ние нема да изгубиме ништо, ќе добиеме по-квалитетно општество и живот во кој што би живееле. Но говориме за процес на доближување. Во овој политички момент многу важен стана датумот за преговори. Дали со овој нон-пејпер, бидејќи сега веќе датумот не се споменува, ќе го добиеме, бидејќи битно да почнеме. Дали ќе биде тоа поспоро, построго, секако ќе го прифатиме на начин на кој што ќе го прифатиме. Дали ова ќе го помести добивањето на датум за преговори? Дали во нон-пејперот влегува добивање датум за преговори? Инаку ова што велите дека тие Балканот го доживуваат, па тие го доживуваат децени наназад, таков како што го доживуваат и најнаш денеска, вчера, Макрон стана свесен дека ако даде виза за Албанија и Македонија, ќе прими две балкански земји. Го знаеше тоа? Да, меѓутоа, ние сега како представник на Франција го имаме Макрон, кој пред да дојде на власт се представуваше како еден европски настроен човек, длабоко европски настроен човек. Меѓутоа, внатрешните политички прилики, конкуренцијата со Марин Ле Пен и другите сили го принудија него да ја промени тактиката. Сушност, тој е во надпревар со крајно десните сили во Франција, со цел да обезбети обстанок во политичката сцена. Значи, денеска, на внатрешните политики. Не само тоа, и на нашите внатрешни политики, а ние сакаме да предпоставиме дека е кај нас се вред, ама се најде еден Макрон и тој и ни ја расипа целата работа, што не е точно, апсолутно. Ние се соочуваме со пад на авторитетот на Макрон. Ево, весниците вчера и денеска пишува дека постепено неговиот авторитет стигнал до 33%. Што... Заради Македонија? Не, заради Македонија. Заради обшите состојби тие елеци што се појава таму в економската состојба. Затоа и Макрон сега отиде во Кина да најде пазар за стоките на Франција, предпријатијата, така натаму. Ово не е само политичко прашање, и економско прашање. И сега ние се занимаваме со тој датум, фамозен датум. Тој датум може да биде сега, може да биде после 10 месеци или 20 месеци, но битно не е тоа го добивме датумот. Битно е, што рече и колегата Пацулски, дали ние сме спремни, колку сме спремни тој датум да биде што пократок, не датумот, пост фазата на датумот да биде што пократка, да бидеме земја членка. Ние може да добиеме сега датум и после 30 години да бидеме членка, ако не ги исполнеме условите наши. Ние предпоставуваме и пласираме во јавност дека видите, Макрон не поставил ни еден дополнителен услов. Негова работа не беше тој да поставува услови. Услови поставува неговата земја преку комисијата, но тој ни дава сигнал, ни дава знак дека нешто не ви чини, но не ви чини во владењето на правото и правната држава. Тоа кое и нон-пејперот е фокусиран. И сега ние,
Ако мислиме дека нашата држава, Република Македонија, ги исполна на сите услови, сите лидери на Европа скоро, сите велат дека ние на вистина сме ги исполниле сите услови кои до сега се барани, се потребни. Но има и многу други услови кои во текот на преговарањето треба да ги исполниме. И сакат тие да направат една разлика помеѓу Албанија и нас, бидејќи ние не сме имале еден список на барања од страна на било која земја членка на Унијата да ги исполниме. Албанија имаше од Германија 9 барања такви. И сека тие сакајќи нас да не одвојат дека стоиме над нив со реформи, што е вистина тоа, тоа го истакнуват како факт. Но самиот факт што Макрон на интервју во Економист рече дека после силните критики кон него, тој и рече дека јас се залагам лично и Македонија и Албанија да добиваат датум после реформите, ако успеат реформите во Унијата, и ако тие земји продолжуваат со реформите. Мислам дека е тоа сепак едно дипломатско одолголекување и задржување на ставот кој сега го кажа во Брисел Макрон, а тоа е само да се измие од непримањето на Македонија и Албанија кон нас, прадајки се на прифаќањето на нон-пеперот и реформите во Европската Унија, знаејќи дека тоа нема да оди така брзо и лесно. Значи, јас ќе ви дадам датум, оке, вие сте добри речки, но еве овие европјани, ако ја прифатат мојата нова методологија, ќе ви дадам датум. Тоа нема да оди сигурно толку брзо. Уште еднаш само да, после. Не е тоа баш така. Тој го условува тоа. Тој вели дека ево ние ќе се залагаме реформите во Европската Унија да успеат, но паралелно со тоа вие треба да не се откажете од реформите. Мислам дека амбасадорот Халили допре една многу значајна тема која што не доволно зборуваме за неја и за во јавноста, а тоа е како ние го разбираме како држава тој процес на европска интеграција. Значи има еден општ социјален и културолошки елемент, а тоа е дека ние вредносно треба да се приспособиме на вредностите кои што ги имаат земјите членки на Европската Унија во нашето секојдневно однесување, во нашите институции, во нашата економија, што сега ги нема. Вториот елемент е моментот на приспособување на нашето законодавство и начинот на кој што системот функционира кон тие највисоки стандарди. Каде е проблемот, по мене? Кој што подолго време тле, а воопшто ништо не е направено да се промени, што значи се полоши и полоше работиме во таа насок. Ние процесот на европска интеграција го разбираме како една чеклиста. Ке ни кажат од Брисел, овој закон треба да се донесе, извршната власт ке пушти предлог во собрание, тој закон ке се изгласа и одиме кај представниците на Европската комисија, велиме, ние се завршивме нашата работа. И тој проблем, начинот на кој што ги гледаме така процесите, е зошто ние немаме опипливи промени, а се коли користи тука зборот опипливо во едном пейпер, опипливи промени во нашето општество. Значи, ние треба да се занимаваме со промени, ние треба да се занимаваме со примена на закони, кои што и не се толку лоши во овој, но не ги применуваме квалитетно, и ние треба да изградиме една квалитетна хоризонтална координација во рамките на институциите. Вие имате во Македонија стотици институции кои што имаат разни обврски во делот на европската интеграција. Некои не се повидливи во делот на владењето на правото. Правосудни институции, Министерство за правда. Но имаме институции кои што занимаваат со фитосанитарна политика, со земјоделска политика. И сите тие како цело време да не се координирани добро меѓу себе си, не се работи во подготовка на квалитетен кадар кој што има капацитет да ги реализира тие реформи, не доволно вложуваме во обуки на нашата администрација и тоа значи дека некаде во центарот на тој процес на координација има некој недостаток. Практично по мене еден подолг период секретаријатот за европски прашања не функционира на соодветно ниво. Во моментот на подготовка на потенцијални преговори, ние како да создаваме една институција со две глави. Имаме политички преговарач и имаме технички преговарач. Што работи тимот на политичкиот преговарач, што ќе работи тимот на техничкиот преговарач. Тој паралелизам
кој што ние постојано го имаме во нашите институции, која не се знае кој за што е одговорен, е проблемот зошто ние немаме опипливи реформи. На времето го нарекувавме процесот на примена на европските стандарди итни реформски приоритети, па новата влада излезе со план 369, па потоа со план 18, заборавивме и што беше содржината. Единствено го ставивме фокусот на една психолошка бариера. Согласувам се, амбасадор Хари. Датумот за преговори. Што значи датумот за преговори? Доколку вие немате капацитет да ги создадете реформите. Што значи? Политички чинители, само да завршам со уште една реченица, па вие ќе поставите вашето прашање. Политички чинители сакаат целосно да не потпрат на некои абстрактни очекувања, зошто тоа се прави, по моје лично видување, е заради нестатокот на реални промени таму каде што треба да ги има. Ако сега е датумот политичка награда за реформите што сме ги правиле, доскоро беше извештено на Европската унија. И тоа го помина сите влади, и Вомуровски, и СДС-овски. Yeah. Значи, за домашна употреба беше добриот извештај. Сега дојде време, тој добар извештај, да се валоризира со датум за преговори. Тоа имаше значење и во внатрешните односи меѓу власти и опозицијата, и порано и сега. И сега станува датума. Но кога и обајцата говорите, ние, државата, треба, немаме, кога слушаат граѓаните и политичките партии, веднаш ви идентификуваат на која тоа власт, видите, ние немаме капацитет, ние немаме. На предходната, на сегашната, или говорите за 2-3 десени независна Македонија, во која, како што можам да ве разберам, ни една од владите не успеа да го постигне овој капацитет и квалитет, за да ние бидеме сега многу близко до Европската унија. Јас сметам дека ние сме достигнале известен капацитет. И јас кога зборувам, не зборувам за ова власт, таа власт со име и презимеот, и тоа не е битно во процесот на интеграција. Нашиот процес на интеграција трае веќе 28 години. Ние скоро од првата година на нашето осамостојување темелни политички достигнувања ги фокусиравме. Сите политички партии донесовме резолуција дека треба да пристапиме кон НАТО. После тоа се залагавме да направиме реформи и да пристапиме кон Европска унија. И тоа што бараме ние датум, не е резултат само на една влада. Скоро сите влади направиле напори, но не направиле доволно напори. Кога велам доволно напори, немале ефикасна, доволна борба против тоа што сега ние нас како БАУК, борба против корупцијата, организираниот криминал, независно судство, неефикасно судство и така натаму. Значи, не е тоа заслуга, иако политичките партии секогаш кога се на власт и тие кои се на позиција се борат да прибират некои политички поени, меѓутоа суштината е дека земјата напредувала, но ние се бориме за тоа, затоа што сме биле меѓу скоро сите земји во тој Западен Балкан, иако Хрватска и Словенија не се чувствувале никогаш Западен Балкан, дека ние сме биле напред од сите. 95-та година јас сум бил амбасадор во Данска и секогаш сум го повторил, но сакам уште еднаш да го повторам. Хрватите имале еден амбасадор кој бил шеф на југословенскиот протокол. А јас бев почетник, значи искуство големо, но тој немаше пристап во Данско, во Данското МНР. Тој доаѓаше во Данското МНР единствено преку разни иницијативи за регионална соработка. Која ми поентата за... Поентата ми е дека ние во тој поглед, кога Југославија веќе почна да гори, ние бевме стабилна држава и бевме угледна држава во очите на земите членки на Европската унија. И сега кога гледаме назад,
сите земји кои се бореле за нивна афирмација внатре во земјите членки, да не збориме Словенија, Словенија е друга приказна, скоро сите станаа земји членки на Унија, да, а ние уште сега се бориме да се докажеме дека сме ги исполнили некои работи кои 90, од 95-та до 2000 беа скоро решени од поглед на гледиштата на земјите членки на Унијата. Тука во суштина амбасадорот Халили допира да е на многу интересна поента. А тоа е дека ние бевме, тој историски го нотираме прва земја која што потпиша договор за стабилизација и асоциација. На што во суштина беше договорот за стабилизација и асоциација? Нова методологија. Нова методологија која што ги водеш, требаше да ги води земјите од овој регион кој што тогаш правилно беше наречен југоисточна Европа, па потоа да се премине кон Западен Балкан, иако австријското председателство се обиде да го врати терминот, неуспешно гледаме сега хрватите повторно алудираат на Западен Балкан, што значи дека ние системски по тој период, посебно од 2001 натаму, можеме да го покажеме прстот кон сите политички елити кои што имале оврска до тој период. Но јас би се навратил на вашето прашање. Вие велите, имало позитивни извештаи, добри извештаи, имало позитивни препораки на крајот на тие извештаи. Но тие извештаи како еден темелен скенинг на нашето општество, вклучително и последниот, кој што актуалната влада го представил како најдобриот до сега. Да го прочитате вие, во неговата содржина, која што е околу стотина страници, ако добро се сеќавам, таму има огромен број на недостатоци, кои што создаваат енормни проблеми во различните области во кои што се скенира. Значи, ние сме имале извештаи кои што нотирале состојби, а кои што еден подолг период во низа укажуваат дека и покрај сите недостатоци и земајки ги во предвид сите реформи кои што се спроведуваат, оваа земја заслужува да отпочне преговори. Тоа е технократскиот пристап на Европската комисија. Но Европската комисија е една, лицата кои што седат во Европскиот совет, кои што имаат своја политичка тежина и кои што ја носат и крајната одлука за нашиот прием, дали тоа ќе биде за 5-10-15 години од сега, сепак се за нас многу битни и треба да земе поголема грижа за нивната перцепција. И пак ќе кажам, ќе се вратам на мојата основна поента. Нивната перцепција зависи од тоа што ние ќе го направиме. Бидејќи најголем дел од земјите членки, посебно тие кои што се највлијателни, имаат свои амбасадори тука, имаат свои дипломатски представништва, кои што и покрај работата на Европската делегација, самите вршат темелен скенинг на појавите во нашето општество. И ние како да мислиме дека ако тие јавно не излезат, тие амбасадори, бидејќи не е ни нивна улога јавно да излезат, ама ние како јавност очекуваме дека ако јавно не излезат да не критикуваат, дека се е во ред. Далеку од тоа. Тие нотираат појавите на корупција, проблемите со владењето на правото, енормните проблеми во јавниот сектор. Така да ние треба да направиме една кохерентна стратегија. Се согласувам со вас дека ова не е прашање кој што треба да се политизира. Ова е стратешки, надворешно политички приоритет на сите мејнстрим политички партии во нашата држава. Ке имате некои странични кои што ке велат треба алтернативи да се бараат, но тоа не е реално. Како да ги натераме, вие доаѓате по случајност да. На вашиот политички бекграунд е од ВМРО ДПМН. Да. Значи, иако сте помлад, да кажем, генерацијски, но гледате дека во текот на годините ние од секој сме имале проблеми со владењето на правото, на оваа власт, од претходната и од таа преднес, и од таа преднес. Значи, и тоа го гледале истите амбасадори. Проблемот кај нас е што една партија кога е во опозиција, се обидува да ја минимизира успешноста на власта, велејќи дека кога ние ќе дојдеме на власт, ние ќе го направиме тоа. Но не се случи. Господин Муцуски, не се случува тоа. Не можам тоа да го негирам. И сега, оваа власт се фали со тоа што има да се пофали, сегашната опозиција, во ликот на ВМРО ДПМНЕ, да вели не, ништо не е направено, на некој начин ние заслужуваме, разбираме зашто не добивме датум за преговори. И една синтагма нова, која ќе дојдеме ние на власт, ние ќе ставиме Македонија на брза лента. Јас посакувам, дај Боже, било која власт да стави Македонија на брза лента. Но не можам да разберам дека една влада може Македонија во овој момент да стави на брза лента и дека овие тешки проблеми на кои што сите укажувате, со кои се сочува Македонија и другите земји од регионот, може една партија на таков начин да го направи тоа.
не сакам воопшто да ме разберете погрешно сега кога ќе почнам да говорам. Да ме разберете погрешно. Но оваа теза која што ја има моментално помеѓу граѓаните е примерно една теза која што ја форсира актуелната власт. А тоа е дека и двете сме зло, ама ние сме помалото. Тоа е моје видување. Е сега јас ќе ви кажам зошто тоа не е така. Прво, јас не можам да ги негирам позитивните бенефити кои што ги имало нашето општество од предходното владење на мојата политичка партија, но не можам и да не ги нотирам огромните системски проблеми кои што не само останале, некои се продлабочиле, за со оваа власт уште поеке да се продлабочи. Значи јас не можам да кажам дека тоа била идеална власт. Имало огромни стратешки грешки. И ние како политичка партија прво треба чесно и отворено тоа да го кажеме на јавност. Втора, време е во оваа држава политичарите да почнат да го практикуваат тоа што го проповедаат пред граѓаните. Значи, едно е јас да ви кажам, ќе ставиме Македонија на брза трак. Тоа е политичка флускула. Ние како политичка партија моментално подготвуваме стратегија која што за многу брзо време ќе биде презентирана пред јавноста, како тоа можеме да го направиме. Јас се согласувам со вас, убаво е тоа се звучи, но треба ти пред граѓаните да презентираш стратегија и тим на луѓе кои што имаат визија тоа да го направат. Не можеме ние да ветуваме како политичка партија дека преку ног ќе ги смениме состојбите, но можеме да ветиме пристоен, чесен и работлив однос кој што со кохерентни политики ќе биде насочен да го реализира тоа што ние го велиме брза трак. Брзата трака ќе ви кажам примерно започнува од нас, тие кои што сме активно вклучени во политиката. Значи, ние да не се занимаваме во моментот на отпочнување на својот политички мандат за обезбедување на работни места во јавниот сектор за нашите семејства, да не се занимаваме со давање на тендери и разни лиценци во различни области на наши блиски пријатели или со кои што сме во семејни врски, да не ни размислиме на крај памет да не ни биде, да се јавуваме на суди и обвинители за носење на одлуки. Во првиот момент, кога ќе се отвори истрага против некој функционер, тој треба времено да се повлече од функцијата. Потоа може ќе се докаже дека е невин. Но тој во тој момент веќе има премногу голем товар да може да се занимава со вакви стратешки прашања, со процесот на европеизација. Така да, треба да се работи на политичката култура, треба да се работи на создавање на еден однос на еднаквост помеѓу политичките чинители од гледна точка на тоа, баш го спомнавме и пред емисијата која се качувавме да влеземе во студијато, секоја влада до сега се однесувала како да се почнува од нејзе. А вие самите кажавте, до сега и со сите недостатуци кои што ги имале сите предходни влади, дали биле од ВМРО, предводени од ВМРО ДПМ или СДСМ, секој постигнал некој напредок во овој процес на европеизација. Значи, ние не можеме да го држиме процесот на пристапување кон Европската Унија во заложништво како да има равенство помеѓу нашата политичка партија и успехот кој што се постигнал во Брисел. Тоа за жал го прави актуелната влада и тука е моја огромна критика спрема. Првиот чекор ми се чини дека кога ги слушам јас амбасадорите, може да го кажувате експлицитно на дипломатски начин, ниједна влада сама не може да однесе Македонија. Токму така. Значи, без опозиција, нити СДС сега без ВМРО, нити па ВМРО кој ќе дојде на власт без опозиција, не може да е местно. Значи, прво, политичките партии кои се на власт мора да постигнат некаков тип на минимум заеднички именител, кој што нас граѓаните може да се сакат или да не се сакат, ќе не придвижи напред. Господин Николовски, ја тука... Ние сме поделени исто така, симпатизери на една друга партија. Ама не влегува, не влегуваат симпатизерите само во ВЈУ. Нема да влезат, ќе влезат и другите. Јас само, да не бидам долг, бидејќи веројатно амбасадор од Халили ќе сака нешто да каже. Бидејќи го поставивте прашањето директно малци за мојата политичка партија ВМРО ДПМНЕ. Што направи ова ново раководство на партијата? Кога дојде и ја превзема партијата, политичката партија го бойкотираше собранието. Се врати претеничката група во собранието. Сите законски акти поврзани со европска интеграција во последните две години во процес на диалог, не без услов, но во процес на диалог ги имаме гласано заедно со актуелната влада. Сегде каде што можеле да се постигне рационален компромис, се постигна. Истата влада кога беше во опозиција, тоа не го правеше, што значи дека ние превзимаме иницијални чекори за градење на доверба. Но искрен ќе бидам, не ги гледаме од другата страна. Независно од тоа, фокусот е интересот на граѓаните. Така да, јас искрено ќе ви кажам, тоа не е секогаш лесна одлука да се носи.
Но од една страна го помагате максимално процесот на европска интеграција, што беше нотирано по последниот извештај, а од другата страна владата вели ова е партија која што се радува на тоа што не добивме датум. Па треба да се одлучат дали сме проевропски или дали се радуваме, бидејќи кога е во интерес на државата, тогаш сме добри, кога сите заедно ги гласаме законите, но сега сме лоши, така да... Не е битно како СДС вас ви гледа и како вие гледате СДС. Па токму тоа е беше мојата поента. Забравите, веќе се гледате со вашите наочари. Ние како ви доживуваме како ВМРО и како СДС. Тоа, вашиот диалог и вашата диоптрија е ваша партиска диоптрија. Ние мисле, че ние се имаме партија граѓаните. Да не ме прекинувам, но го спомнавте моментот на перцепцијата да се радуваме. Тоа беше мојот одговор на тоа прашање. Не, не, радувате или не се радувате, но се исклучувате. Се исклучувате како партија. Јас се, ако ќе дојдам, ќе видите Македонија има да лета. Дај Боже, ма, мислам, сите го велеат тоа, па не се случи. Добро, тоа е нормално во секоја земја, бидејќи опозицијата го гледа дека нема суштесени напредувања. И сака да ја зема власта. И власта не се зема ако позицијата се фали за тоа што не го има направено. Сега овие дале повод, сегашната власт дала повод овие да ги критикуваат, бидејќи дошле со големи амбиции, ветиле една идеална правна држава, што тоа го нема, ги повторили истите и дури и во подлабоки размери грешките за кои беше критикувана ВМРО да помене и за кои тие дошле на власт. И сега, ако и граѓаните ги прашувате, без оглед дали тие се про ВМРО или... И тие што се про СДС, воедно ќе се сложуваат дека се разочарани. И нешто друго. Сакав да дојдам до извештаите кои ги спомнавте. Ние погрешно ги читаме извештаите. Или ги читаме во наш прилог. Така, тоа. Секој ги читаме во наш. Ако го читате, вие последниот извештај за кој ние ден и ноќно сме помпезно сме рекле дека државата ги исполнила сите услови, тоа не е точно. Тоа значи дека не сте го читали извештајот како што треба. Не може да го читали, но се прикажува. Во сите полиња се вели земјата направила извесен напредок. Овој збор извесен. Само во економијата пишува земјата направила добар напредок. Господине Халиви, само да ви кажам, ние себе сме земја и другите земји кандидат. Ние не можеме да одличен напредок, тоа што биле веднаш. Не, сложувам, не, бидејќи нашиот вординг е дека ете Унијата не нашла ништо негативно кај нас и тоа не е точно. И второ, јас се сложам со тоа. Има земји кои без да ги исполнуваат дури една третина од нашите реформи станале земји членки, но тие станале по политички пат. И друго, ние треба малку и вордингот на амбасадорите да го анализираме. Ако францускиот амбасадор една недела пред објавувањето на извештајот ти кажува дека неговата земја не толерира држава каде ќе владеат 3-4, го парафразирам, може би така, дословно не рекол, каде владеат 3-4 семејства, тогаш значи дека ние треба да ги анализираме и неговите зборови. Господин Халиви, ни остана малку време, сакам за една важна тема, тоа е малиот Шенген. Ако говорите за земјите од Балканот, како не доживуваат на Запад, веројатно, повторно покажувам и при идејата за мал Шенген, дека ние не сме подготвени за некаков тип на регионално соработка. Од 6-3 прифатија да учествуваат во мал Шенген, останатите имаме проблем. Значи, Косово со Албанија, Косово со Србија, Србија со Црна Гора. И тоа покажува една внатрешен капацитет на државите да соработуваат еден меѓу друг. Како гледате на мал Шенген? Јас не сум економист и нема да ви одговорам економски, но ќе ви одговорам политички.
Та идеја на мал Шенген беше амбиција на Вучич да каже дека тој веќе е лидер на Балканот и тој дава идеи, што тоа не е точно, апсолутно. Ние, како држава Република Северна Македонија, не смеме да кажеме дека ево не се приклучуваме кон тие регионални иницијативи, оти меѓу другото и се цениме по нивото на регионални иницијативи. Но иницијативата беше дадена од една земја која има многу големи капацитети во однос на нас, сите други земји, и која имаше исклучив пристап. И прво, и Европската Унија, и сите други треба да признават дека ЦЕФТА пропаднала како идеја, како концепт и како структура. Бидејќи постои ЦЕФТА. И што да направиме сега ЦЕФТА да се раздвижи? Оти во ЦЕФТА се приклучени и повеќе земји него Албанија, Еди Рама, да не кажам Албанија, Еди Рама, Вучич и Зоран Заев. Ама дали е тоа идеја на Вучич? Не, не, не. Оти вела дека е европска идеја, дека е американска идеја, не, не, дека е руска идеја. Јасно дека тоа е европска идеја, затоа што имаме ние берлински процес. Во Берлинскиот процес 2018 година имаме средба, имавме средба во Трст 2017. Имаме South East European Cooperation процес, како процес на соработка на земјите на југоисток. Што е лошо тоа што е така? Сега, овие три земји ги цитират принципите на Берлински процес, на самитот Трст, на ово соработката, југоисточна процеса на соработка, и тогаш зашто ние сакаме да создаваме паралелни институции, кога Европа ги има создадено тие институции, тие, ако не функционират, треба да најдем излез како да функционират. Јас би се навратил на нешто што го спомнавме предходно, е дека сега како да зборуваме, ова е нешто ново. Се сеќавам некаде 2008 или 2009 во Економист, кој што предходно го споменавме, познатиот новинар и аналитичар Тим Џуда, уште тогаш напоминува градење на концепт на сфера на соработка помеѓу земјите од овој регион. Тоа не е ништо ново и ни од блиску не треба ние да го третираме, но не треба да дозволиме и чинителите во Брисел и земјите членки да го третираат како некоја форма на алтернатива за членство. Ова, иако не ја знаеме содржината на што точно содржат тие документи и што конкретно се зборува над оваа трилатерална средба, конкретно не знаеме точно што има во содржината на тоа што се разговара. Има абстрактни информации. Не сме виделе што најточно има во сршта на оваа документација, на оваа трилатерална средба која што вклучува и други две членки. Тоа плаши дека тоа политичка форма. Видете, од секоја регионална иницијатива, како што се овие што ги спомна амбасадорот Халили, како што е ова, како што може да донесе економски или било кој друг бенефит за нашите граѓани, не треба да се плашиме, но не треба да му даваме некоја символика, како тоа да е механизмот кој што ќе не движи кон членство во Европската Унија. Треба да останеме на фокусот дека членството во Европската Унија се прави врз основа на мерит, земја по земја, и да не дозволиме да бидеме групирани со било која земја. Проблемот е сега групирањето со Албанија. Но утре, ако имаме ние поуспешна влада, поуспешни влади во еднината, кои што ќе ги претекнат и Србија и Црна Гора, да не очекуваме дека ќе бидеме и во пакет со нив, бидејќи имаме капацитет тоа да го постигнеме. Така да, ова е некоја регионална иницијатива, има економски предзнак. Проблем балон, видете, ние сакаме сите овие шест земји од регионот во еднина, освен економски и политички, да седат на иста маса со јадрото на Европската Унија. Кога ќе отидат овие представници на овие шест држави таму? Не се шест. Црна Гора одбила. Да, да, сакам да кажам, без разлика дали ќе влезат во мал Шенген или не. Како Западен Балкан. Ако таму седнат со багажот што го имаме, што го имаат меѓу себе, на неторанција, на нерасчистени политички и економски односи, па како ќе изгледа Европската Унија? Мислите дека тие не ни го нудат како опција да на помирување, на сточување договори и на економска, да не речеме на политички нивелирање на односите меѓу овие држави?
Ово да, овој Шенген не го решава тој проблем. Кога би сакале ние навистина да го решиме овој проблем, имаме... Но е шанса да го решиме, ако ние цифта не сме соработувале, значи ние никогаш нема да видите, соработуваме. Ако економијата ја ставаме у политички... Во процесот на соработка на земите на југоисточна Европа, тамо се повеќе од 6 земји, тамо е и Италија. И Грција. Ние сме проблем. Шестилето од Балкан, Западниот Балкан сме ние. Не сме никаков проблем. Видите, ние сме... Така не третирате, кај сме проблем. Ние сме една мала држава со 1.800.000, и 2 милиона да кажеме, население. Население, над политичари, слободно можам да кажам, кои се неспособни економски да ја раздвижат земјата. Бидејќи, ево да имагинација да направам компарација. Имаме ние градови европски со 3 милиони, 5 милиони и евроазијски градови. Да. Тие функционира. Што е нашата економија? Колку произведуваме ние? Дали ние имаме потреба со цел свет да соработуваме за да бидеме економски јаки или само да се фокусираме кои се тие земји кои најмногу може да инвестират и да соработат со па една држава со 2 милиона да ја храниме? Вака да не се обидам да го парафразирам амбасадорот Халилинов, во принцип, што е потребно на оваа земја? Прво, искреност и честност, и трето, малце креативност. Абсолютно. Креативност во работата, што не достосува. Само ќе на ново пепенот и ќе завршиме. Не ме прашав. За кои држави ќе се однесува на пепер? Знаете, мора да има пресек. От и Црна Гора и Србија веќе се влезени во една фаза. Ке ги вратат назад на почетот? Па, видете, значи, никаде во процесот на отпочнување на преговори не е воспоставен ни ова да го третираме како некој домашен облигационно правен однос, па сме го подпишале договорот, не може да се менува. Значи, вие се адаптирате кон правилата кои што ви ги поставува Унијата. Затоа, јас така ја почнав ова дебат, ако се сеќавате. Ако не постигнале резултати во областите во кои што... Ова е композитна политика, не е униформна политика, што значи дека е подложна, па дури да би било униформа, но уште повеќе оваа ситуација. Фактот што е композитата прави подложна на промени и вие како страна што сака да стане член од таа група, од тој клуб, од таа унија, треба да бидете подготвени дека може во тој период да се зголемат барањата, да има нови потреби, бидејќи стандардите внатре во унијата постојано се креваат. Така да, јас не би бил изненаден да има и промени за земјите кои што се во понапредна фаза. Но пак ќе кажам, не сакам себично да звучи, но тоа е предизвик со кој што ќе треба да се занимава Србија и Црна Гора. Нашиот предизвик е да следиме која ќе биде методологијата за нас, а во меѓувреме има уште многу што може да се направи, дури го чекаме тој процес, значи, самите трчам, на себе да се помогнеме. Не трчаме по датумот, да не трчаме по датумот. Ние треба да трчаме кон променливи реформи, а со тоа ќе си доаѓаат самите заслуги кои што ги очекуваме од Брисел. Тие ќе ги препознаат. Non paperот е прво едно видување на Франција. И тоа веројатно ќе доживее промени, измени, додадени вредности, така што на крај ќе видиме како ќе изгледа. Но, судејќи по тоа што сега го читаме non paperот без додатни експликации, најголемата вредност на non paperот е дека се враќа на европската перспектива на Западен Балкан и поименечно ги именува сите земји. Дури и Србија, Црна Гора, Босна и Косово. Значи, поддржува европската перспектива на целиот Западен Балкан. И тоа е вредноста на овој non-paper. Дали сега некои реверзибилни клаузули ќе се вратат и за Србија и Црна Гора, тоа ќе се види конечен документ кога ќе биде, што јас не мислам дека така ќе биде. Според моје мислење може да дојде до овие две земји кои почнале да продолжуваат, но ако во некои домени имат негативни работи, само во тој домен да се враќат. Ама овие се предпоставки. И на крај да ви прашам, Сепен, гледам Макрон тука. Март или мај? Ке добиеме датум? Ветувањето на Макрон е тоа? Не, Макрон не вели дека март ќе добиеме датум.
Макрон вели во Загреб унијата до март. Тој дал рок да се сепак имаше контакт, изјаснуват имаше... земите членки до јануари 2020 година, дали го прифаќат нон пепро, дали го отфрлуват. Сепак имаше средба со нашиот председател. Имаше средба, но Макрон не вели дека во март. Вели, во март ќе се навратиме на прашањето напоредно со реформите во Европската Унија и исполнувањето на задачите на Албанија и Македонија. Само за овие две земји се експлицитно тој се однесува, но напоредно оди. Ако овие две земји покажуваат... Значи, ама тоа е добро, тоа е значи прифаќање на концептот на компромис. Датумот заедно со реформите. Зашто не биде така? Не, прво ќе се разгледува колку унијата ги прифатила тие идеи за реформи и ако успееле тие реформи да се прифаќат, напоредно со тоа ние треба да работиме и тогаш можно е, според моје мислење, тие да даваат една квалификација исто така како што дале, дека ево земите, овие две земји се направи европски пат и така натаму и препорачаме на идниот самит да кажеме, јас според моје мислење то очекувам да биде за време на германското председателство, бидејќи кога е тоа? Тешко е, тешко е кога некоја земја која не е носечка во Европската Унија да биде триумфант на вакви големи работи. И би дополнил, спомнавте да ги следиме внимателно и тоа што ни го кажуваат амбасадорите. Абсолютно. Францускиот амбасадор, кој што за жал беше еден период напад на една непринципиелна и веројатно доста контраверзна кампања, но ајде да го тргнеме тоа, човек кој е професионален дипломат, кој што праќа официјални пораки на Париз и ни пушти уште еден многу битен и опиплив сигнал, а тоа е организација на фери демократски избори. Така да треба да се фокусираме и на тоа прашање, да обезбедиме кредибилен изборен процес, кој што ни е многу опиплив критериум во војна. Да разбирам за придобивките генерално, но ако сега оваа политичка партија на целото граѓанство им рекла дека може би ќе добиеме датум, очекувате ли, бидејќи се нашите очи се свртени кон идниот самит во Загреб и во секој збор на Макрон, го читате тоа дека може да се случи тоа? Секоја политичка елита во оваа земја, која што посебно таа што има одговорност да води извршната власт, треба да биде внимателна во тоа што го ветува. Ние можеме да ги ветуваме работите кои што зависат од нас и промените кои што ние внатрешно можеме да ги направиме. Ветување во името на 28 во овој момент земји членки кои што ја носат крупната одлука, е по мене една прилично сериозна политичка измама која што некој се обидува во нашето општество да ни ја продаде. Значи, јас не обврска на било кој што е активен чинетел во политичкиот процес, вклучително јас, да ветувам или да лицитирам со датуми кога тоа ќе се случи. Нашата обврска е да сториме се што можеме за да ги убедиме политичарите во Брисел и во главните градови на земјите членки, а потоа одлуката ќе ја донесат тие. Оваа земја во својата политичка историја стотици години назад, да се вратиме, доживеала многу неправди. Но пак ќе кажам, ние можеме да го промениме единствено тоа што зависи од нас. Промените не зависат од надворешна политика која што се подпира на распродажба на национални интереси, туку зависат од внатрешни политички промени кои што граѓаните ќе ги почувствуваат, а меѓународната заедница ќе ги признае. Но, ви благодарам на пајцата што бевте гости. Благодарам. Што дадовте некој видување за тоа како и на кој начин Македонија оди напред. Благодарам. Благодарам. Тоа беше уште едно издание на Слободно почитување. Доведува.